Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Рекорден број на превезени патници на македонските аеродроми за првата половина од 2016 година. Заврши комплетната замена на старите лифтови со нови во студентските домови, за што Министерството за образование инвестираше 15 милиони денари. Завршува реконструкцијата на основното училиште во Оровник. 10 години ноќни волци. Од вечерва до 29 август Струга ќе биде домакин на 55-тото јубилејно издание на манифестацијата Струшки вечери на поезијата. Синоќе на Долни Сарај се одржа втората фестивалска вечер на Охрид Фест по фолк вечерта, денеска поп рефрени. Најреномираниот новинар од Ројтерс Ковачич, безбедносната ситуација во регионов ја оценува некако критична, туку според него е многу интересна. Почитувани, ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во продолжение трите топ настани кои што го одбележаа денешниот ден. Нови лифтови за студентските домови. Почнуваат струшките вечери на поезијата. Десетици мртви, пустош и неизвестност во Италија. Останете со нас, почитувани на станите кои што ги најавивме многу поопширно во дневникот кој што започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Рекорден број на превезени патници на македонските аеродроми за првата половина од 2016 година. Споредбено со изминатата 2015, во периодот од јануари до јули, оваа година се забележува пораст од 22,5%. Зголемениот број на превезени патници во овој период, како и бројот на компании кои што оперираат со нови дестинации, е резултат на проектите за финансиска поддршка за поттикнување на развој на воздушниот сообраќај што ги спроведува владата на Република Македонија. Трендот на раст на бројот на патници на двата аеродроми во Македонија и понатаму продолжува. Од Министерството за транспорт и врски информира дека споредбено со изминатата година, за периодот од јануари до јули на двата аеродроми бројката на превезени патници е зголемена за 22,5%, односно превезени се 1.008.435 патници. На аеродромот Александар Велики во Скопје, во периодот од јануари до јули 2016 година, регистрирани се вкупно 933.130 патници, што во споредба со истиот период од минатата година, кога биле превезени 775.177 патници, се забележува зголемување од 20,4%. На аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид за периодот од јануари заклучно со јули 2016 година, превезени се 75.305 патници или зголемување од 55,9%. Согласно реализацијата на собраќајот, најзастапени дестинации според бројот на патници за овој период се Минхен, Келн, Рим, Гетеборг, Лјубљана и Франкфурт. Од Министерството информира дека овој тренд продолжува благодарение на проектот на владата за финансиска поддршка за поттикнување и развој на воздушниот сообраќај во Република Македонија. Заврши комплетната замена на старите лифтови со нови во студентските домови, за што Министерството за образование инвестираше 15 милиони денари. Заменик министерот за образование Спиро Ристовски информираше дека веќе е направен и технички прием на лифтовите, со што тие се ставени во употреба. Ова е исклучително значајно затоа што на овој начин ќе се подобри целокупната фреквенција и функционалност во студентските домови, а тоа пред се во интерес на студентите, истакна заменик министерот Ристовски. Заврши комплетната замена на старите лифтови со нови во студентските домови. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски денеска изјави дека веќе е направен технички прием на лифтовите, со што тие се ставени во употреба.
официјално заврши комплетната промена на лифтовите во сите студентски домови во градот Скопје, односно во студентскиот дом Кузма Јосифовски, Питу, Гоце Делчев, во студентскиот дом Пелагонија, исто така во студентскиот дом Никола Карев во Охрид. Во однос на сместувањето на студентите во студентските домови, Ристовски очекува целосно да бидат пополнети капацитетите. Заменик министерот потенцираше дека согласно очекувањата и искуствата од минатите години, се движиме во рамки на очекуваниот број апликации, при што, како што кажа, очекува во најголем број случаи целосно да бидат пополнети капацитетите на студентските домови. Во текот на вчерашниот ден точно заврши процесот на апликација за студентско сместување за студентите од втора до погорните или завршените години на студирање. На огласот се објавени 5600 слободни места за сместување во студентските домови. Досега за овие студенти по планот пристигнати се околу 2700 апликации. Во наредните, значи во меѓувреме тече електронското пријавување за студентите од прва година или популарно бруцошите. Заменик министерот Ристовски изрази благодарност и до менеджментот на студентскиот центар и раководствата на студентскиот дом Сенич и училишниот дом Партенија Зографски за нивната ангажираност околу сместувањето на лицата кои беа зафатени со поплавите во Скопскиот регион. Градоначалникот на Обштина Дебарци Игор Трајковски беше во посета на основното училиште во Ровни, каде што пред сам крај се градежно-занатските работи, што се одвиваат околу целосната реконструкција на училиштето. Се работи за прва позначителна реконструкција на училиштето, изградено во 1954 година. Завршува реконструкцијата на основното училиште во Оровник. Градоначалникот на Дебрце изврши увид на градежните активности. Притоа градоначалникот истакна дека со почетокот на новата учебна година, учениците од основното училиште во Оровник наставата ќе следат во пријатни услови и дека со замената на надворешната столарија, замената на кровниот покривач, поставувањето на топлинската изолација и со замената на светилките, ќе се штеди енергија и очекува да се намалат трошоците за грејење. Реконструкцијата се одвиваше во две фази. Во првата фаза од реконструкцијата одстранете стариот дървен под, изведена е армирано-бетонска меѓукатна конструкција, изработени се нови подови од керамички плочки и ламинат, заменити се сите внатрешни врати, извршена е замена на надворешната дрвена столарија со нова, изработена од ПВЦ профили, како и реконструкција на санитарните јазли. Во втората фаза се изврши замена на кровот, се изработи нова фасада, нови плафони, се изврши гледување и молерисување на внатрешните ѕидови, поставена е нова електрична, водоводна и канализациона инсталација и нови санитари за најмладите ученици. Со завршувањето на втората фаза од реконструкцијата, училиштето доби комплетно нов лик и со тоа учениците во подрачното основно училиште во Оровник оваа година наставата ќе следат во целосно реновирана училишна зграда. Проектот представува дел од низата проекти кои ги спроведува Обштина Дебрца во делот на образованието, подобрување на воспитно-образовните установи и создавање услови за непречено одржување на наставата на учениците и вработените. Реконструкцијата на училиштето е проект на Обштина Дебрца во соработка со Југозападниот плански регион, кој го спроведува проектот за енергетски ефикасни објекти во Југозападниот плански регион. За овој проект се одобрени средства од Бирото за регионален развој. Вкупната инвестициона вредност на двете фази од реконструкцијата изнесува 3.318.297 денари. И официјално од Министерството за внатрешни работи. Едно лице загина во тешката сообраќајна несреќа која што се случи вчера пред Требеништа. Според Министерството за внатрешни работи, на 23 август 2016 година околу 16 часот и 55 минути на магистралниот пат Охрид-Кичево кај селото Требеништа се случи сообраќајна незгода помеѓу тешко моторно возило и веко со албански национални ознаки, управувано 30-годишниот ЛЦ од Албанија и моторцикл БМВ со охридски регистарски ознаки, управувано од 44-годишниот КВ од Охрид. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил КВ, кој што веднаш бил пренесен во болницата Свети Еразмо, каде што и починал. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и екипа на секторот за внатрешни работи од Охрид. По наредба на јавен обвинител, телото на починатиот е предадено на обдукција.
А на Скопско Кале во петок, сабота и недела ќе се одржи 10-тиот интернационален мотофест со кој што ќе биде одбележена 10 годишнината од формирањето на мотоклубот Ноќни волци од Скопје. Музичкиот дел во сабота ќе го отворат македонските блузери In the Mood, а веднаш потоа ќе следи настапот на италијанскиот состав Achtung Babies, кој што е најдобар кавер или трибјут бенд на групата U2. Фестивалот ќе го затворат бендот X Tribute Band на хард-рок легендите ICDC. Јовановски посебно внимание посвети на безбедноста на моторџиите. Случувањата во последно време кои што се алармантни и оно што се случува на сообраќајниците и околу безбедноста, особено на моторџиите кои што се најчесто жртви во тие сообраќајни незгоди, сакавме да организираме и ќе организираме едно мотодефиле во сабота со почеток во 17 часот, на кој што ги повикуваме сите моторџи да се придружат на тоа мотодефиле и со возење низ сообраќајниците на градот да ја покажеме дисциплината наша во возењето, каде што ќе биде и нашата масовност, нашата присутност, да другите со порака да другите учесници во сообраќајот обрнат поголемо внимание на нашето присуство. Особено, знаете дека во градските средини и во периодот пролет-лето се поголем број на моторџии се појавуваат во градот и, за жал, од невнимание на другите учесници на сообраќајот се најчесто жртви, особено во градските средини. Сметаме дека со таа една порака ќе допринесеме на некој начин да ја подигнеме свеста кај другите учесници на сообраќајот, а од друга страна, исто така, да упатиме порака на сите оние исто што возат мотори, да моторите ги користат на правилен начин, да носат заштитни опреми, да бидат дисциплинирани во сообраќајот, да ги почитуваат сообраќајните правила и исто така и ние како моторџии да бидеме дел од она што ќе придонесеме со нашето учество за наша поголема безбедност, како и за генерална безбедност во општо во сообраќајот на сите учесници. Според најпознатиот политички новинар од Ројтерс, Јован Ковачич, безбедносната ситуација во регионов не е критична, но според него е интересна. Тој смета дека Турција е сама виновна за кризата што и се случува на нејзина територија. Јован Ковачич, политички новинар за Ројтерс, експерт за комуникација и политички советник. Моменталната безбедносна и политичка состојба во регионов ја оценува како многу интересна. За некои работи имаме големи чекори напред, меѓутоа не сакам да бидам катастрофален, но и мудар човек и кога се е убаво размислува што може да тргне наопаку, истакна Ковачич. И ми на жалост имамо неколку елемената од целиот. И ние за жал имаме неколку работи во целиот регион и покрај големите напори на многу луѓе да се стабилизира регионот и да се започне со подобра соработка и да се стабилизираат тие односи. Ние постојано имаме некакви испади, некои моменти кои го стопираат процесот во некои ситуации како што се сега односите помеѓу Хрватска и Србија. Ковачич вели дека не може да ја разбере Хрватска како постојано се расправа со Србија. Тој додава дека тие и ден ден имаат проблем со Косово, а првата тема за расправа се нивните избори. Тоа подразумева неки политички одлуки кои не. Тоа подразбира некои политички одлуки. Турција е мета на терористички напади во моментов, а Ердоган сам е виновен за оваа ситуација. Тој ја уценува Европа со бегалците, а тоа не е добро. И затоа Австрија му кажа дека никогаш нема да стане членка на Европската унија. Ковачич е коосновач и претседател на организацијата East West Bridge во Србија и член на извршниот комитет на трилатералната комисија на Србија. Во светот со децении работел како воен репортер на CNN, ABC, NPR, BBC и други големи медиуми. Неговата репортерска кариера ја заврши како награден дописник на Reuters за поранешна Југославија за покривање на војните од Словенија во 1991 до Косово во 1998 година.
Од вечерва до 29 август Струга ќе биде домаќин на 55-тото јубилејно издание на манифестацијата Струшки вечери на поезијата. Оваа година на манифестацијата ќе настапа 32 поети од 30 земји, а секако меѓу нив ќе биде и добитничката на наградата Златен венец, канадската романсиерка Маргарет Атвуд. По повод јубилејот 55 години Струшки вечери на поезијата, вечерта посветена на современата македонска поезија ќе биде посветена на сите досегашни добитници на наградата Браќа Миладиновци. Со традиционално читање на песната «Тага за јук» на Константин Миладинов, во Домот на поезијата во Струга ќе биде означен и почетокот на 55-тото јубилејно издание на Струшките вечери на поезијата. Како што истакна председателот на Управниот одбор на фестивалот Славе Ѓорго Димовски, во наредните неколку дена Струга ќе биде во центарот на светското поетско влијание и голем број од светските фестивали одат под теркот на организацијата на фестивалот Струшки вечери на поезијата. Реколи дека оваа година јубилејното 55-то издание, 55 години се одржува нашиот фестивал и до сега на нем учествувале околу 5000 поети кои што своите поетски пореви ги испратиле од ова место, до Аналичко место, кој што во овие денови станува една календарна точка на културата, поезијата, хуманоста. По официјалното отварање на манифестацијата ќе следат поетски читања, а секако во наредните дена покрај поетските читања ќе биде и традиционалното засадување на дрво во чест на овогодишната добитничка на наградата Златен венец, лауреатката Маргарет Атвуд. Како што истакна директорот на фестивалот Мите Стефовски, задачата на оваа манифестација е развој на нова публика, создавање на една нова генерација читатели кои навистина ќе може да уживаат во она што Струшките вечери како издавачка дејност го имаат и го пренесуваат како врни дострели од светската книжевност во превод на македонски. На оно што е промена натребо фестивалот со кој ги мислуваме со одржините е да видат по-атрактивни, односно да возможат еден по-детален увид во представувањето, да возможиме во представувањето на поетите кои сме ги поканили, да имаат можност да по-обемно да го представат. Но исто така да внесеме едни други содржини кои што ни скрижени дебати, ни с помалку формални настани, ќе возможиме да бидат атрактивни за публиката. Неизоставен дел од оваа манифестација се и поетските читања низ градовите, насловени како Поезија на пат, кои годинава ќе се одржуваат во Охрид, Битола и Ресен. На јубилејното издание на манифестацијата оваа година ќе учествуваат 32 поети од 30 држави низ светот. Зоран Кукиќ за изведба на композицијата «Не е доцна» и Милован Секуловски за «Тажна романса» се добитници на главната награда на публиката и жирито на «Фолк вечерта», што се одржа синоќа во рамки на 23-тото издание на Интернационалниот музички фестивал «Охрид фест Охридски трубадури» на летната сцена на Долни Сарај. Вечерва ќе настапат врвни македонски имиња, меѓу кои Ѓоко Таневски, Владко Илиевски, Александра Јанева, како и дел од «Поп вечерта», а во ревијалниот дел ќе настапи Маја Джаклиевска, на која што ќе биде доделена и наградата за животно дело. Во рамки на 23-тото издание на Интернационалниот музички фестивал Охрид фест Охридски трубадури, на летната сцена на Долни Сарај синоќе се одржа и фолк вечерта. Горан Кукиќ за изведба на композицијата «Не е доцна» ја доби првата награда од жири комисијата, додека нашиот сограѓанин Милован Секуловски за «Лажна романса» ја доби првата награда од публиката. Учесниците се дружаа меѓу себе зад сцената и истакнаа дека се презадоволни од организацијата на овој фестивал. Па на Охридски трубадури, Охрид фест настапувам од 2008 година. Мислам дека една година само прескокнав, дали 2012, не сум сигурен. Иначе константно си настапувам овде. На годинешно издание настапувам со песната «Лажната романса». Повеќе пати имам многу награди освоено во Охрид. Јас најповеќе награди тука имам освоено, после тоа Тетовскиот фест. Пеам песна од Игор Димовски. Песната е многу убава. Се работи со текст на Орце Зафировски, музика и аранжман на Игор Димовски, многу убава песна со текст за нашите иселеници, многу убава песна. Ова ми е четврти пат кој настапувам на Охридски трубадури во Охрид и
печатокот ми е многу голем и големо задоволство да бидам еден дел од ова прекрасна манифестација. Мене ми е битно ние значи да тоа што сме го замислиле да го изведеме на сцена, да, тоа да изгледа убаво за луѓето да има што да слушнат, а воедно и што да видат. Горан Топаловски, директор на сцената на Долни Сарајево во рамки на фестивалот, истакна дека е големо задоволство што оваа година учество на Охрид Фест дедоа голем број познати музички имиња. Специјален гостин на фолк вечерта беше пејачот Бобан Рајович, кој отпеа неколку негови познати хитови, меѓу кои Усне боја вина, Падобран, Принцеза и други. Сите се забавуваат, не му пречи дождот, и се надевам дека утрешната поп вечер и во четврток завршната вечер со интернационалната вечер на која ќе настапат групата Бонијем од Република Германија, времето ќе не послужи. На поп вечерта како интерпретатори ќе се појават Ѓоко Танески, Владко Илиевски, Џина Папас Џокси, Мартинјан Кириловски, Ѓоко Ѓорчев, Марутов бенд, Александра Јанева. Најавено е шоу на Мајо Џаклиевска на која ќе биде доделена наградата за животно дело. Таа ќе испее дел од своите хитови како што се Многу солзи, Шила, Лиду Лидуду, Не допирај ме, Биди добар како што сум јас, Среќо кажи. Во денешното издание на Дневникот во спортскиот блок ви известуваме за учеството на ракометниот клуб Охрид на меморијалниот турнир во Прилеп во чест на Милен Нешковски, каде што ќе ја брани титулата освоена минатата година. Во одва и за реванш над преварите од квалификациите во Лигата на шампионите, по кои што ќе бидат познати сите учесници на овогодинешното издание на ова елитно надпреварување. Ракометниот клуб Охрид од 25 до 28 август ќе ја брани титулата на меморијалниот турнир во Прилеп во чест на Миле Нешковски, освоена минатата година на првото издание. Избраниците на стратегот Горан Андоновски на турнирот во Прилеп ќе се сретнат со Нова Илијата во Суперлигата, Еврофарм Работник и составот на Борец. Првиот надпревар Охријани го играат во четврток во 17 часот против Работник, додека во истиот термин наредниот ден ќе ги одмерат силите со Борец. Во втората група на турнирот, покрај домакинот, се и екипите на Битолски Пелистер и Тинекс Пролет. Финалниот надпревар од турнирот е закажан за внедела од 16 часот. Времето во Македонија денеска променливо облачно со повремено засилен северен ветер, особено долж по Вардарието. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза за регионов.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со нас и имајте пријатно попладне.